Околу 30 на ученици од Штипската гимназија се закитија со успеси и дипломи во повеќе области. За мотивот, инспирацијата и своите резултати, денеска зборуваа на прием кај првиот човек на Општина Штип, градоначалникот Иван Јорданов. Директорката на училиштето Весна Ристова истакна дека ова за училиштето е од големо значење за тоа што така се постигнува поставената цел. Ова е големо постигнување за целиот раководен тим на училиштето, затоа што посветено се работи, знаеме каква е улогата на еден ментор на учен. Значи, една наша голема гордост, затоа што нивниот успех е и наш успех. Имаме изморедни ученици, кои што планираат да бидат идни интелектуалци, да бидат прво академски граѓани, интелектуалци. Нашата цел како гимназија е првично таа, да ги препознаеме најдобрите, да ги афирмираме. За професорите ментори резултатот значи гордост, но ентузијазам за понатамошна работа. На учениците пак голема мотивација им е знаењето, но и секоја следна диплома. Ние, еве јас како професора и останатите професори, навистина сме горди на нашите ученици, на ентузијазмот кој што го покажуваат, бидејќи овие резултати говорат за тоа дека навистина се работи со нели посветеност, дека навистина имаме интелигентни ученици. Желбата за знаење пред се, тоа е најголемата мотивација, секој што стремам да знам повеќе и колку што можна да, бидејќи колку што повеќе знаеш, толку некогаш не знаеш кој што ќе ти биде корисно когам, но во точниот момент можно е секој знаење да ти се најде. Од средбата градоначалникот Јорданов констатираше дека Штипската гимназија е расадник на таленти кои постигнуваат огромни успеси. Токму затоа општината ќе распише јавен конкурс за сите ученици кои постигнале успеси од основните и средните училишта на територија на општина Штип. Започнуваме со стипендирање на најдобрите ученици со објавување на конкурс за пријавување на сите постигнати резултати на учениците од сите основни и средни училишта во нашата општина и со тоа да дадеме дополнителен стимул и мотив да учествуваат на државните надпревари, да нижат успеси и да не гордеат нас како општина, а со тоа и да создадат вредност во нашето општество, во општината, да се доквалификуваат, да стекнат повисок степен на образование и да допринесат во општеството. Меѓу наградените се ученици во областите на биологијата, информатиката, физиката, спортот, јазиците, филозофијата и други. Постигнатите резултати се на општински, регионални и државни надпревари, но и на олимпијади.